растеш. Фала ви, фала. Голем да растеш, да, нека порасне уште малку. И на Давид исто така да му биде среќен. Ајде. И да живее и да прави музика. Жено. Да биде најголем музичар. Дај Боже. Еве и Марија. Еве и Марија. Леле, леле, Марио. Кај си бе? Еве сум. Ајде, многу сте ми стаиле водка, бе. Не бе, ни слаба е. Да, јака водката ми, ја не знам колку малку тај. Што? Не бе, добре. Мене ми се свиѓа. А, дедна. Ја пијам водка. Абсолют. Само водка уствари пијам. 29. За 5 години? 34. Да, ама кај се гледаш? Кај ќе бидеш за 5 години? На Вембли. Искрено да ти кажам, ако продолжам со овој ритам тука, као на почетокот, не последниот период, можам да постигнам нешто. Само мене најголемиот проблем ми е што јас не знам како да дојдам до тоа што треба. Од тука да почнам, тука да завршам, не знам како. Океј. Тоа ми е проблемот мене, најголем. Ама не знам од кај сакаш да стигнеш до каде. Сакам до кај што може. Не сакам граница да има. До кај може, идеме. Не сакам да застанувам. Sky is the limit. Убаво ми е тука и да си останам. Не, сакам што може повеќе и повеќе и повеќе. Колку може, толку. Ја не сакам, барем и ти знаеш, сите се бавиме тука со музика од љубов, не се бавиме што толку многу добро се заработувало кај нас преку музика. Не, далеку од тоа. Туку од љубов работиме и поради тоа што имаш љубов за музиката, немаш граница. Цело време на кое годиште да си, ти се бавиш со тоа. И баш поради тоа. А сега, знаеш, разговараме некои теми кои што малце се на моменти, барем како звучат, се смешни. Да. Затоа што ти сега веќе немаш 24, немаш 22, немаш 19. Е, па нема. Ја те прашувам за 5 години и се надевам и дај Боже да биде, да не ти биде истото мислење како што сега што ми збориш, за 5 години да бидеш некој друг. Затоа што за 5 години, уствари, ќе ти се смени мислењето. У принципи и нормално да се смени, затоа што денеска све тече, све се менува и мораме да се прилагодуваме, да. Па да, некој разумен компромис мора да се случи. Како и да е, значи, не размислувај са, не знам, све од љубов, океј, да, ти Не, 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 го работиш тоа од љубов и сакаш да го работиш со љубов да ти биде поубаво и полесно. Јас сакам да живеам од тоа и да се бавам со тоа. Друго е една работа што не ја сакаш или некоја работа која што секој нормален човек ја има, можеш да ја имаш и ти. Ама тоа што го сакаш да го правиш и да заработуваш, Па како рекле, бе, работи го тоа што го сакаш и нема да работиш ни еден ден у животот. Баш така. Да. Не, премногу си сериозен, ба. Не, не сум сериозен. Кога доаѓа до музика, јас сум сериозен работник за музика. Стварно, значи сакам и да се зафркавам. Јас со другари, на пример, не зборам воопшто за музика. Пошто не се музичари, не се пејачи. Имам еден другар што е музичар и со него само музика па зборим. Као ќе дојде време, ќе видиш, уствари, сѐ помалку и помалку ќе имаш луѓе со кого можеш да разговараш на одредени теми за кои што можеш да разговараш. Да. Се нормално, како што сте растеле со другарите, сте правеле муабет за џамли, за флипери, за девојки и слично. И по полека едните идат лево, другите десно и тоа е многу нормално. Многу имам така, да. Но прашањето ми беше кај се гледаш ти за 5 години? Јас себе, искрено... Сигурно нема од љубов уште. Не. Се надевам, гитарата. Се надевам во тек на овие 5 години дека ќе имам барем, ако не повеќе, некоја одредена своја публика што ќе стварно ќе го сака тоа што ќе го правам. Сакам да пеам, сакам да свирам. Не мора кој знае колку јас да сум познат, меѓутоа тоа што ќе го правам да ме исполнува и мене и тие што тоа го сакаат, што мене ќе ме пратат на некој си начин. Е, сега, тие 5 години, сакам надвор од Македонија, плюс. Да излезеш? Па не да излезам, да пробаш. Ама да ме знаат и надвор од Македонија, не само во Македонија. Ако сум толку добар, ако работам, може, мислам, да се постигне, ама за тоа треба да знаеш до како да стигнеш до тоа. Кажуваш некои работи, ама она кај ти доаѓаат и после некои Ама не знаеш како да стигнеш, не знам како да стигнем. Јас сакам, а не па знам. тука е прашањето, кога ќе знаеш и ќе стигнеш. Да. Стварно не знам. Не знам, стварно не знам. Ја сум се обидел, ете, еден обид ми беше на X Factor и видов некои страни што не ми се допаѓаа. И поради тоа знам дека е на многу поинаков начин може да се стигне до нешто. Барем кај нас во Балкан. На пример? Па, на пример, мораш да имаш доста луѓе кои што Браво, ќе ти помагаат да стигнеш до некаде, не можеш ти од анонимност да станеш баб ѕвезда, тоа е многу тешко. Па и се случува и така. Се случува, ама не на секој, тоа е многу ретко. Трае. Ти требаат луѓе дефинитивно, прво позади тебе да стои добар тим што ќе можеш да работиш со нив постојано и да бидеш нон-стоп во тек со што се случува и ти да бидеш. И сега ако веќе ваква музика се слуша, таму е пуштена? Да. Да. Режија, може да изгасите музика, бе, молам? Ако веќе ваква музика се слуша, и ти ќе мораш нешто вакво да правиш. Ова е најголемиот проблем, на пример, со ваква музика. Значи, сите делумно, да речеме, слушаме, бидејќи е, нели, светска и тоа е најдоброто. Али, у принцип, направи ваква песна тука во Македонија, нема да ја слуша. Не знам дали ќе има публика да ја слуша. Е, па тоа зборам. Затоа што на странски, они го прифаќаат. Кога би било на македонски, тогаш не го прифаќаат. Мислам дека за да направиш песна на македонски, мора да има некој разумен компромис кој што ќе има за секоја публика. Затоа што не се сите толку напредни, некои сѐ уште слушаат српско турбо и тоа онака старите. Овие новите се сега, како да ти кажам. Да, премодерни. Да, да. Лице на тие постарите, да. Синан Шабан. И јас сакам, ја па многу сакам, ја, пример, идол едно време беше она. Што сакаш бе, Михо, ти? Она Ина романката. Кој? Ја знаеш? Да. Ина. Ина, да, Ина. Да. И многу сакам такви песни, за да можам утре од дискотеки да си ги пеам на настапи, по кафиќи. Кај нас Рени прави тоа Тајм Тајм. Да. И да, тоа механизам многу добро производ. Одлично. Да, па они дури беа на, кажи го, една компилација која што е светска и рецимо Водка има. Да, на радио. Секој радио го добива тоа, Радио Експрес се вика ЦД-то. И секој радио го добива ЦД-то и во, нели, таму има и Бионсе, и Кели Роланд, и, не знам, Ријана, сите кои што во моментот пуштиле одредена песна и таа песна са радиото треба да ги видат тие 20 песни и са нормално таму е и Рената, са нормално ако им се допадне нив песната и таа песна може да стане хит. Иако доста песни на Рената и се вртеа низ Балканов, Турција и слично, да. Романија исто така. Значи, вреди само се проба, извини. Јас сакам песни во стилот на Ар Кели, ама не старите, што тоа е веќе. Е, па кои се новите на Ар Кели? Мислам, од поновите малце не ептен тие старите што му се. Тие му се ептен онака со таков бит што не може да го пее секој. Види, сега дојдовме до момент каде што уствари сега мораме да имаме конкретни одговори, да. Затоа што веќе кај да е, ете, вие сте финалистите, вие сега стварно треба да се потрудите да размислите што после ова, пошто ова е денеска, утре, задутре, кога и да е, за месец, два, кога завршува шоуто, да. Како и да е, за мене тоа е утре. Да. Да. Али после тоа што? Е, тоа јас на сите им го поставувам. Значи, тоа ќе биде све узалу тоа. Да. А не ќе да биде. Затоа поставам. Ја знаеш песната Ignition од Ар Кели? Не. Може би ја знам, ама вака насловот не ми текна. I'm not trying to be rude, but hey pretty girl, I'm talking to you. Ја знаеш, мислам. Bounce, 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 bounce. Не знам како да ти ја долам. Е, во таков стил сакам ја песни да правам. Тоа е R&B со бит за играње и за дискотека и за се. Многу убава песна и таков стил на музика, тоа е, мислам, онака што мислам дека може да се продаде. Така мислам, сега не мора да значи дека е така. А сакам таква музика да правам и мислам дека ќе ја сакаат. Па добро, ти сега збориш конкретно за музички стил, за енергија, да, за форма, како да биде тоа, да, брзина, темпо, да, све. Али тоа не игра улога, уствари игра улога, ама не игра кој знае колкава улога. Ако нема песната, не знам, пред се добар текст, ако нема добра, не знам, строфа и добар рефрен, нешто што ќе се памти, џабе е супер ритамот, знаеш, има песни у принцип кои што имаат супер ритам и се почнува и онака те купува, почињеш да играш и тоа и да трае, да е супер онака бит, онака луп да се врти, колку и да е добар. Ако нема вокал кој што ќе ја движи, кој ќе му даде грув уште толку на ритамот, мислам дека све е тоа узело, џабе ти што си направил инструменталка. Значи, вокалот е тој што ја игра целата мелодија, целиот ритам. Сум слушнал, на пример, доста песни кои што у принцип немаат некој многу фенси кик, да речеме, или добош, или ритам, или нешто слично. Напротив, баш онаков стрейт ритам, поп. А, Александре, ќе можеш да пуштиш? Да ти ја пушти песната, ајде. Да слушнеш, мислам, не е таа песна, ама ти ова што сега што го зборуваш, баш тоа е тоа. Да. Пушти на Лайв 8. Самиот пејач ја прави песната да има грув. Лайв 8, Дига. Сигурно се прашувате како. А, таа. Не објаснуваше, кој Анета пак не објаснуваше. Дека само ти, Анета, најмногу сте на грувот сте пазеле. Мислам, многу би бил битен грувот, уствари. Па, грувот е душата. Да. И кога ја љубеше мене, ме губеше ти, а можевме. А може повисоко? Да. Сега среќата ко сон ни бега, како сок солзи печат, нека течат, нека течат. Нека течат, зашто? Не белешки. Среќата ко сон ни бега, како во сок солзи печат, нека течат, нека течат. Па така. Лесно душа ти ме даде, за подобро ти не си знае. И кога ја љубеше, мене ме губеше, ти ме изгуби. Ти, фати го тонот, не може ти. Као да не постои тон. Не го почитуваш тонот. Ајде уште еднаш. Требав да не избалширам. Па немаш гале, па што нема везе, па не си на гала вечер. Три и. Можевме повеќе да имаме сега, но среќата ко сон ни бега, како сок солзи печат, нека течат, нека течат. Лесно душа ти ме даде, за подобро ти не си знае. И кога ја љубеше, мене ме губеше ти. И сега вика, кога ја љубеше, мене ме... Така, ама, имаш кога ја љубеше, а ти правиш као да пееш бе. Кога ја љубеше, затоа што не стигаш до тонот, затоа што не кажеш уште малце да дадеш. Не сфаќаш? Кога ја љубеше, само малце повисоко за октава за тебе, нели? А можевме, уште еднашка. Повеќе да имаме сега, но среќата ко сон ни бега, како во сок солзи печат, нека течат, нека Е, така. течат. Браво. Лесно душа ти ме даде, за подобро ти не си знае. И кога ја љубеше, мене ме губеше ти, а Ама ти, можевме. Ти, повисоко, ти, отпеа, ти, ти, љубеше мене, ме губеше ти. Така, пошто тој е битен, та, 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 ти си битен. А ти го правиш кога љубеше мене, ме губеше ти. Не допираш до него. Ајде уште еднаш. Ајде. Можевме повеќе да имаме сега, но среќата ко сон ни бега, како во сок солзи печат, нека течат, нека течат. Лесно душа ти ме даде, за подобро ти не си знае. И сега. И кога ја љубеше, мене ме губеше ти, Ама ти, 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 ти. Значи да ти правиме муавет. Цело време, цело време се враќаме за да стигнеш до ти и застани на ти. Може да направиш кога ја љубеше, мене ме губеше ти. И тука застани. Може така? А можевме повеќе да имаме сега. Среќата ко сон ни бега, како во сок солзи печат, нека течат, нека течат. Браво. Лесно душа ти не даде, за подобро ти не си знаел. И са. И кога ја љубеше, мене ме губеше ти. Повисоко. А кога ја љубеше, мене ме губеше ти. Ме изгуби. Е, са, сакаш да поработиме малце песната, малце пониско? Можевме повеќе да имаме сега. Среќата ко сон ни бега, како во сок солзи печат, нека течат, нека течат. Лесно душа ти ме даде, за подобро ти не си знаел. И са, ајде. Кога ја љубеше, мене ме губеше ти. Ме изгуби. Ама кога ја љубеше ти. Ти. Малце украсче со вибрато. Ти. Браво. Ме изгуби. Браво. А која друга песна ја пееше? Led Zeppelin. Не знам дека ми е катастрофа тоа. Која друга песна ќе пееш се на гала вечер? Која? Не знам, преска за професорката кога дојде Андријана, мислам дека на мене еден сат одвојот, ја бев поизгубена, не знам која песна да ја пеам. Ја би пеел за инат песни на Елена, ама кога би го правел тоа, би одбрал добра песна и би ја откинал онака да нема кај да се фати. Која знаеш од Елена најдобро да ја пееш? Есен во мене сега, есен. Како беше? Да, како почињаше? Никој? А, да, да. Само не знам од кај да ти е, не знам од кај е оригиналот. Само да видам. Кој веќе не ме прашува зошто. Нема. Веќе нема, бе. Есен во мене, бе, да знам, кај друга си ти, а сепак си сам. Есен во мене. Не, есен во мене. Море без брег, тонам без ти, мојот нов свет. Есен во мене, чекам, а знам, кај друга си ти, а сепак си сам. Есен во мене, есен во мене, а ти каде си? Никој не ме прашува кога за тебе зборам и лажно се смеам на глас. Среќа што на само себе си должам повеќе време, пред се да не изгубам. Лист по лист, ден за ден, жолт по море. Океј, извини. Лист по лист, ден за ден, ветар благ над прозорец. Иде. Есен во мене, чекам, а знам, Браво. кај друга си ти, а сепак си сам. Есен во мене. повисоко. Есен во мене, Браво. Море без брег, тонам без ти, во мојот нов свет. Есен во мене, чекам, а знам, кај друга си ти, сепак си сам. Есен во мене, есен во мене, а ти каде си? Знаете дека солото ја го свирам? Да? Виолината, да. Со тебе? Песна моја да ја пробаме. Ајде. Да не ми ја знае, кад секој ќе дам, да. Да ја пеам Есен во мене. Ќе ја пеам Есен во мене. Каде? Ама ти се плашиш, се плашиш. Трема има малку, бе. И доста сола. Нема, е. Шо правиш? Не, мислам шо е ова? Земјата ја повикува, шо е ова? Нешто марсовци. Зборам се. Ајде, чекај. Ајде. Мора да, едно сакам да искам. Каде? Повисоко. Каде, песно моја, кое ли море ти бранува сон? Чекај, може вака? На. Дај, не се плаши, ајде. На. Океј? Уживај. Знаеш што правам сега? Сега ќе ти објаснам. Значи, ти пееш во Е-мол скалата. Тие се тие тонови. И сега морам да ти ги дадам сите еден по еден, за да некако ги меморираш во глава, да знаеш дека овој тон звучи овде. А почетниот ти е овој. Значи, песната ти почиња од квинта. Квинтата е петиот тон од скалата. Ми, фи, сол, ла, си. И ти почињаш од тука. Каде? Ти кога би бил спремен, кога би знаел дека треба да почнеш од Х, од си, тогаш ќе бидеш порастеретен, а сега ти не знаеш каде треба да почнеш. Немам ја во меморија. Може. Затоа идеме. На. Погласно, јаден си. Само, знаеш, кога ќе почнеш, на, ти правиш одма вибрато, одма нешто. Значи, фати на стабилен тон, па после украси го како сакаш. Лицето ми е. Извини. На, на. Браво. На, на, на. Значи, можеш да си наместиш како, на кој регистар, како да наместиш бојата, гласот, колку треба да викнеш и слично. Значи, На, на. Не, не. Не, тоа е пониско. На, на, на. На, да, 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 да. И са на, на, да, да, ри, да, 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 ри, да, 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 ти, та, та, та. На, на, ни, на, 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 ни, на, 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 на. На, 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 на. Повтори по мене. На, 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 на. Ајде, значи. На, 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 на. Тоа ти е скалата. И сега. Каде? Не. Ајде, сега ќе ти отсвирам и ќе треба да пееш. Овој тон треба да го памтиш. На, каде? Знаеш, има Се си мислам дека ми е висока. Оваа песна има еден голем проблем. Што строфата почиња на еден висок тон. Да. А треба да ја направиш бојата као Као да е не пееш рефрен. Каде треба да направиш? Не сваќаш, а висок е тонот. Чекај, свирам. Каде? Браво. Каде, песно моја, и бранува сон. Океј, кога веќе ја решивме интонацијата, сега емоцијата треба да решиме. Значи, каде? Треба да загребеш негде, треба да изглумиш песно моја, дека негде ти е, дека има тага, дека има среќа, дека има... Сите тие делови што доаѓаат во текстот, треба ти однапред да знаеш што доаѓа и како треба да се подготвиш на тоа, како да го доловиш. Идеме. Каде? Браво. Каде, песно моја, кое ли море ти бранува сон? Каде, каде, љубов моја, зар ова не твојот дом? Уште еднаш. Каде, каде, песно моја, кое ли море ти бранува сон? Динамика. Каде, каде, таго моја, зар ова не... Е, ова не ми се свиѓаше, што го направи. Моја! Тоа, мислам, тие се тие едни глупи импровизации, веќе видени, веќе слушнати, веќе, а во погрешно место, на погрешно место, каде што ти треба да пееш после тоа. Значи правиш фраза моја, тари да да ди, а ова веќе иде. Значи немаш простор да направиш трилер, украс или нешто слично, каде што веќе треба да иде песната. Ако иде, на пример, ако имаш некој кавер кој што само пијано и вокал, тогаш има простор да ти, он те почека. Али кога иде со бенд, каде што не знаат они што ти ќе направиш, мора да иде так, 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 како што си е темпото. И три. Каде, Да запамтим интонацијата, така? Каде, песно моја? Каде, каде, песно мо... Значи, повисоко ти е тоа. Треба малце да се дадеш себе си. Каде? Каде, каде, песно моја, Браво. Кое ли море ти бранува сон? Каде, каде, таго моја, зар ова не твојот дом? Рефрен. Во детските сништа животот мине, ко игра што буди, занесе да луд. Еднаш е чуден, друг пат тој е толку студен, ко звезда сина во неврат ќе згинеш. Кај избрза тука? Е, тука треба да има драма. Да, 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 ти, да, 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 да. Ти кога брзаш одма да ја завршиш. Уште еднаш рефрен. Ко детските сништа животот мине, ко игра што буди, занесе да луд. Еднаш е чуден, друг пат тој е толку студен, ко звезда сина во неврат. Ко звезда сина, ко неврат ќе згине. Ко за него да е правено. Да, значи, извинете се. Се плаче на песната. Знаеш, два пати тоа значи е добро нешто. Каде, каде, песно моја, кои ли води ти однеле бран? И сега. Каде, каде, таго моја,